Компанијата Мода Ми и Лан од Горњи Петровац оди во стечај поради недостиг на кадар, потврди сопственикот Јоц Печечник. Во следните две години повеќе од половина од вработените ќе заминат во пензија, а кај младите нема интерес за шивачката професија. Пари имало, тие инвестирале речиси 2 милиони евра, извршиле реорганизација, средиле голем број правни предмети, подмириле итни доспеани побарувања на вработените, делумно го обновиле производството, а исплатени биле сите плати на време, но се било залудно. Во намера да се спаси компанијата, бил најден и купувач во САД, кој бил подготвен да потпише петгодишен договор што ќе ја одржи компанијата во живот. Се договоривме за цената. Видовме дека имаме сериозни проблеми со квалитетот на производите, но бевме подготвени да ја поправиме. Но тие открија дека во рок од 24 месеци повеќе од 50% од сегашните околу 100 вработени ќе заминат во пензија, а во рок од 4 години три четвртини од вработените ќе заминат во пензија, пошто сделката пропадна. Објаснува Печечник. Со други зборови, бизнис има, но нема луѓе. Откако барајќи кадар ги преорал сите агенции за вработување, средни училишта и други институции, тој безуспешно работници барал во Хрватска и Унгарија. Кога дефинитивно сфатил дека ги нема, се одлучил компанијата за 1 евро да му ја врати на претходниот сопственик, што тој го одбил. Тогаш нашиот воз застана овде. Директорот предложи стечај, управниот одбор го одобри и така ќе ја ставиме компанијата во стечај. Направивме се што знаеме да направиме, се што е можно, но знаеме дека и на глобално ниво оваа индустрија е во прилична криза. Додаде Печечник. Кога оваа порака ќе го стигне нашиот текстилен сектор е прашање на време.